Јавното претпријатие Стипион обезбеди дополнителни термини на редовната линија до Бања Кежовица во пресрет на верскиот празник Духовден. Граѓаните ќе можат да го користат линискиот превоз до Бања Кежовица со последната станица до капелата кај градските гробишта. Термините за превоз се во петок попладне со поаѓање во 17 часот и 30 минути и враќање во 19 часот и 30 минути. Следниот термин е во сабота наутро со поаѓање во 7 часот и 30 минути и враќање во 9 часот и 30 минути. По повод верскиот празник Духовден, јавното претпријатие Стипион обезбеди дополнителни термини на редовната линија до Бања Кежовица со последна дестинација до капелата до градските гробишта. Едниот термин ќе биде за во петок попладне, со поаѓање во 17:30, а со враќање во 19:30 часот, а вториот термин ќе биде за сабота утрото, со поаѓање во 7:30, а со враќање во 9:30 часот. Директорот на јавното претпријатие истакна дека во наредниот период како секојдневна линија ќе се воведе до Бања Кежовица по барање на граѓаните. Инаку, линијата до Бања Кежовица со досегашните термини функционира во вторник, петок и недела. Сакам да најавам дека поради зголемениот интерес и сугестии од граѓаните за редовната линија до Бања Кежовица, освен редовните термини досегашни во вторник, петок и недела, во најскоро време ќе ја воведеме како секојдневна линија. Од јавното претпријатие додаваат дека и во наредниот период ќе продолжат да работат како и досега, да ги реализираат барањата на граѓаните, сѐ со цел да можат да го користат градскиот превоз, кој е од големо значење за нив.